Нова смрт на патиштата во регионот. Кај Штип загина 44-годишен велешанец. Ова е местото на смртта на 44-годишниот велешанец кој жив не успеал да стигне на другата страна од патот. Крај на преминувањето и животот му ставило возило марка Фиат Темпра, управувано од 48-годишен жител на Штипска Лакавица. На местото на несреќата итно се појавиле и полиција и брза помош. По незгодата преземени се мерки за укажување на лекарска помош на пешакот, но истиот на пат кон Клиничката болница Штип починал. Смртта ја констатирал доктор од Штипската итна медицинска помош. Патот Штип Радовиш е една од најцрните сообраќајни точки и место кое многу семејства завиле во црно. Вината многумина ја гледаат во неодговорноста на поединци. Највише брзината ќе испадне, што може друго да биде? Иначе пополека да е, кој да е, ќе застане. Они по стотка возат тука. Патот не е обележен добро, не е осветлен, да речеме. Е тоа. Последната сообраќајка е уште една во низата која го задеси регионот од почетокот на годината. За 3 и пол месеци погребани се дури осум жртви на патиштата.